Ви благодарам, потпретседателке. Почитувани колеги, станува збор за усогласување практично на Законот за култура со донесената одлука на влада во однос на условите според кои се назначува директор во национална институција од областа на културата и туризмот, со тоа што усогласувањето се однесува на сертификатите и доказите за познавање на странски јазици, при што исто така се усогласуваме и со останатите европски држави, во кои што покрај англискиот јазик се додава можност за предложување на сертификат или потврда за познавање не само на англиски јазик, туку и за еден од другите јазици кои што се сметаат за светски јазици, а тоа се и германскиот и францускиот јазик. Сметаме дека оваа измена е навистина мала и затоа е законот даден во скратена постапка. Со ова се олеснува и работата, односно функционирањето на институциите од областа на културата и се дава поголема можност во изборот на директор. Се надевам дека поддршката ќе биде дадена од сите колеги со причина да може да функционираат институциите од областа на културата и туризмот како што треба. Ви благодарам.